Сакаме да информираме македонската јавност дека пратениците на НСДП на денешната 61-ва седница на Собранието на Република Македонија нема да поставуваат пратенички прашања до Владата на Република Македонија. Сметаме дека е политички неодговорно и апсурдно да се поставуваат пратенички прашања до влада во која сѐ уште седат Зоран Ставревски и Гордана Јанкуловска, министрите кои што директно командуваа со специјалните полициски сили, кои на 24 декември 2012 година на насилен и брутален начин ги исфрлија и пратениците и новинарите од собраниската сала. Здружената опозиција, чиј што дел е и НСДП, иако на сопствена политичка штета, а во интерес на напредокот на Република Македонија кон Европската Унија, ги исполни обврските од договорот со Брисел, се врати во собранието и учествуваше на локалните избори. Останува нејасно зошто премиерот Груевски и ВМРО-ДПМНЕ бегаат од својот дел на исполнување на обврските од договорот со еврокомесарот Филе, не понудија меморандум за разбирање и го блокираат процесот за формирање на комисијата, која што треба да ја утврди политичката одговорност за случувањето 24 декември. Инсистирањето на премиерот Никола Груевски комисијата да одлучува со консензус е негов обид за бегање од вистината, покажува чувство на вина и е крајно несериозен предлог. Исто толку несериозен, колку што би бил несериозен предлог, на пример, од опозицијата да предложи за сите закони што ги носи собранието да се одлучува со консензус. Тоа беше изјавата која што во името на пратениците од НСДП како координатор сакав да ја дадам пред вас, медиумите, за граѓаните на Република Македонија. Стојам на располагање ако имате било какво дополнително прашање. Дали ова важи за сите членови на пратеничката група, мислам на оној од либералната? Јас говорев во името на пратениците од Нова социјалдемократска партија, но се видов со колегата од Либералната партија и тој ми кажа дека нема да учествува во работата на седницата каде што се поставуваат пратенички прашања.